Јавното претпријатие Стипион размислува да воведе зонско и ограничено временско паркирање во центарот на градот, па Штип и покрај сите напори има хроничен недостаток од паркинг простор. Како трајни решенија за паркирањето во централното градско подрачје се сметаат најавената изградба на катните гаражи, како и воведувањето на двонасочен сообраќај или косо паркирање по завршувањето на конзолите на река Отиња. Исто така се размислува за воведување на дополнителни паркинг позиции со кои што ќе се воспостави поголема контрола на паркирањето и ќе се намали дивото паркирање во централното градско подрачје. Меѓутоа, додека се создадат услови за реализација на овие решенија, мораме да размислуваме на навремени решенија. Како можни решенија се воведувањето на временски ограничено паркирање, како и зонско ограничување на паркирањето на годишните билети. Ова значи дека јавното претпријатие Стипион во наредниот период ќе ги одреди паркирните зони, а потем според нив ќе формира цени. По примерот на големите градови и ние ќе воведеме зони со различни цени за паркирање. Ова значи дека највисока цена ќе се плаќа во централното градско подрачје, во строгиот центар на градот, а колку позициите за паркирање се подалеку, цената ќе биде поевтина за паркирање. Причина за ваквото размислување се сѐ поголемите и зачестени реакции од граѓаните кои живеат во централното градско подрачје, а кои до нивните домови со возилата никако не можат да стигнат. Добро. Тука е хаос. Од дома ако излезеш со колата, после не можеш да се врнеш. Ако се врнеш, нема дека да паркираш, а дома си. Значи, а овие што има по населби тука, не знам, ван градот малку, што има паркинзи, асфалтирано, не знам, ништо не плаќаат. А ние ем плаќаме, ем уопште, а излезеш, не можеш да се врнеш више со колата. Тоа е си ван градот негде. Од јавното претпријатие Стипион сметаат дека на овој начин ќе постигнат балансирано користење на сегашниот паркирен капацитет и состојбата ќе се релаксира. Штип има паркинг места, но тој секојдневно е дестинација и на голем број возила од други општини, поради што и паркирањето во центарот е безмалку невозможно по 9 часот наутро.